синоќ имав се вода. Да. Се разговараше нешто за обештетувањата авансно да им се исплати на луѓето. Се разговараше претставата. Па потоа еден помал дел авансно, па потоа кога ќе се направат оценките да се исплати цел сумата која што ќе се предвиди. Се разговараше околу обештетувањето, комисиите веќе се започнати да одат на терен покрај тоа и потребата ова вие што го кажавте дел да се исплати авансно. Се заклучи во наредните два дена да се направи план, да се испитаат можностите, да се провери колку средства се потребни за најоштетените и Министерството за финансии да даде одреден предлог за два дена од сега. Очекуваме да се разработи конкретен предлог и да видиме околу авансно обештетување. Исто така се направи детална распределба на 1000 пумпи кои што стигнаа во текот на вчерашниот ден. Многу механизација која што мислам дека денес е ден во кој што имаме најмногу работници и најмногу механизација. Само во Стајковци имаме околу 1000 работници во моментот кои што работат и околу 50 тешки машини, камиони, багери, скипери кои што собираат отпад. Денес очекуваме да има значително померување во улиците кои што беа најоштетени. И исто така да се започне со дезинфекција, разговаравме во поклонените подрачи. Од храна, гледам, пакети ви ги имате. Тоа ви се стандардни, веројатно. Да. Со стандардна количина и видови на храна. Пред вас сега, тоа се, рече би, прилагодени за дневна употреба. Но ние, нашите, тоа се стандардни кои служат за, тоа се семени, така наречени, за подолг период, речеме, 50-ина дена. Во нив составот е така прилагоден. Средствата ќе бидат потребни за надоместување на штетите кои што ги имаат граѓаните. И минатите поплави кои што беа секако помалку катастрофални, донациите за тоа ги користевме за семејствата кои што се погоден. Име, денеска на терен колку отприлика луѓе има волонтери што работат? Денеска има во Стајковци околу 1000 луѓе и плюс би требало во Сингелиш да ја има истата бројка. Меѓутоа, јас бидејќи сум задолжен за координација околу работите во Стајковци, денес и армијата направи посебен оперативен штаб. Бидејќи доаѓа повеќе механизација, има поголем број на работници и регулира движење на самиот терен и денес е многу попроводно за движење на механизацијата. Изминативе денови граѓаните сакаат брзо да влезат, да излезат од населеното место и се ствараше огромна гужва. Имавме проблем околу циркулирање на механизацијата, движење на машините. Сега мислам дека тој денес тој проблем е надминат. Очекуваме волонтери во текот на денот да пристигнуваат повеќе. Денес имаме најмногу работници во споредба со изминативе три дена на терен.